Благодарам. Почитувани министер, веќе на старт, вака да ви кажам, откако јас сум председател на комисијата и кога сум можел да управувам со формирањето на дневниот ред, поминати се многу повеќе заеми од ЕБОР него било кога претходно. И ќе ви кажам зашто. И ќе ви кажам и зошто сме се согласиле да ги поминеме. Заради тоа што ресорниот министер, кој што ги бил еве на некој начин надлежен за тие средства, нашол начин да дојде, да објасни пред пратениците и да ги увери дека тоа треба да се поддржи. Такви биле заемите за локални патишта. Таков е минатиот пример, одличен, концизен пример, вие не сте пратеник, јас не можам да ви замерам, нека ви известат пратениците, за 55 милиони евра за инфраструктура која што треба да биде изведена за водоводи и канализации, експресно поменат закон. Експресно. На 9 септември пристигнат во собранието, чинам на 13 септември е поменат на комисијата за финансирање. Зошто досега заемот кој што е пристигнат не е ставен на комисијата? Може би требало вие да се заинтересирате многу порано. И јас ве повикувам да го направите тоа. Во наредниот период, еве ви кажувам тука пред целата македонска јавност, дека на комисијата за финансирање и буџет ќе се дискутира за уште еден предлог на закон од истата институција, од Министерството за животна средина, за депонија за цврст отпад. Ако мене ме повикувате како председател на комисијата, ве молам кажете дали некој се обидел да го кочи заемот за автопатот Скопје-Блаце? Не. На комисијата за финансирање и буџет е поминат. Зошто? Затоа што веруваме дека тие средства треба да се вложат во конкретен проект. А зошто тој не се гради? Заради тоа што директор од вашата партија, Ејуп Рустемичи не му беше името, не е способен да ги заврши постапките за тие 2 километри да се изведат. И тука не е никаква пречка во мора да помага. Еве ви кажувам, не, ви одговорам на вас. Јас, министер, ве молам, сега јас ве дослушав. Немам ништо против ЕБОР и целосно се согласувам со вас. Тоа е многу сериозна институција. Многу сериозна институција. Една од најсериозните и една од финансиски најсилните во светот. И таму не може да поминуваат никакви шеми, ни леви, ни десни. Се по закон, заради тоа што тие луѓе кога прават евалуација на било која постапка се многу сериозни и не би сакале својата репутација да доведат во прашање за некои ситни криминални интереси. И тука сме расчистиле. Но имам против како се трошат парите кои што ги земаме од тие банки. Тука имам против. За такви проневери имам против и ќе ви кажам сега зашто. Еден пример пластичен. Се позајмивме 90 милиони евра за да се справиме со ковид, а имаме извештај од Државен завод за ревизија дека тие средства не се трошени како што треба. А знаете зашто? Зашто владата од тие пари набавувала службени возила. Имам против кога на оваа комисија се задолжуваме 21,5 милиони евра за концепција за образование, Мила Царовска ја сменија, министерот Јетон Шакири, и тука го поддржувам и велам дека е во право, ја прекина таа концепција. Зошто? Затоа што беше неквалитетна, а парите се потроши. За тоа имам против. Ајде идеме дел по дел. За Живојно го споменавте. Колешката Олга Лозановска е тука присутна. 5 или 6 пати имате поднесено амандман. Ниту еден не е прифатен. За да се извоја средства, за да се почне каква тапка постапка. Имаме поднесено амандман од пратениците, ве молам, за рудникот, чинам дека беше Поповјани. Тој беше во Кичево. Пратениците Сајковски и Милошовски го поднесуваат и 5 или 6 пати имам иста дискусија каде што пратеникот Јаховски, пратениците кои што подобро се запознаени таму, ни кажуваат дека таму рудник не може да има заради тоа што кога била почната постапката, местното население било се противело. Но во ред, тука се согласуваме, но ние го поднесуваме амандманот за да се направи одреден напор, ако има некаква можност да се разговара со населението, дали може тоа да се изведе или не. Ако може, треба да има некакви средства за прво да има некаков елементарен проект. И тоа не е направено. Значи тука завршуваме за тоа кој што и како направил. Мене никој нема да ме кара од партија, тука јас можам да кажам што сакам, затоа што мене ме штути уставот. Јас ги соопштив ставовите кои што се многу јасни. И вие ми кажувате за Мицковски. Еве вака. Еве јас го кажувам за председателот на партијата, поранешниот директор на Елем, Христијан Мицковски. Еве два факти, ве повикувам сите од тука да излезете да ме демантирате дали се вистина или не се вистина. Колку тони јаглен резерва имало во моментот кога Христијан Мицковски ја напушта функцијата?
Сега дали се менува или не вемувам, вие 25 години сте имали искуство во приватниот сектор, брзо сте вработена во Елем, не се мешете. Колку тони јаглен имало депонирано во моментот кога Христијан Мицковски ја напушта функцијата директор? И дали покривката била санирана и дали бил рудникот операбилен? Нека излезе некој нека каже. Колку пари имало на сметката на Елем? Тогаш на Елем, затоа што бил директор, затоа што бил задолжен за тоа, затоа што не си продавал софтвери сам на себе, како денеска што е актуелен судскиот процес. Затоа не. Човекот оставил над 30 милиони евра суфицит. Затоа што правеше Елем суфицит, тогаш вие знаете најдобро, затоа што неколку пати имате учествувано на проект кој што го мислам дека го има финансирана таа компанија или некој други, но неважно е за поздравување за оние капацитети кои што ги поседува Елем, како шапка и така натака и така натака. Значи компанијата била во плюс и можело да реинвестира во такви работи. Можело да инвестира, значи направил, сега не може. Зошто? Затоа што е загубар. А зошто е загубар и зошто увезува јаглен и зошто не работат рудниците, треба некој да одговори. Човекот кој што прво ви беше директор, професорот Миновски, го разрешивте. А професор по енергетика и познаваче на состојбата. Зошто го разрешите, буквално на квоци го набркавте? Затоа што не сакаше да влезе во овие шеми. И кого најдовте? Васко Ковачевски. Човекот кој што во, еве ви кажа условно кажано, Пелагониска Македонија, најбрзо се збогати. Тој го најдовте и што направи Миновски? Си остана професор, си го задржа реномето во струката, а овој си купи бутик во Истгейт. Ете, за тоа имаме ние против. Ја не велам дека вие можете да влијаете, но вие треба да го повикате на оставка. Понатака. Еве да зборуваме и за произведувачите на струја кои што користат јаглен. Пред да започне кризата, чинам и се сеќавам добро, затоа што јас сум учествувал во дискусија и сум поддржал таков заем, каде што требаше да се направи некоја си промена, односно прелаз од тие термопроизведувачи на електрична енергија на овие кои што се така наречени зелени. И требаше да се постават панели во осоме. Тука сум во право и мислам дека уште има таму простор и уште дека може да се стават. Кој е мојот проблем? Мојот проблем е дека тоа е во ред, затоа што така се однесува одлуки на секаде низ Европа, затоа што видовме дека има последици. Мојот проблем со тоа дека тие панели влезе фирма на Кочо Андјушев веднаш и дека најбогатиот 18 годишен бизнисмен во Република Македонија Душко Заев има удел. Тука е мојот проблем. Тука е мојот проблем. Затоа што наместо да се произведува струја, тие луѓе гледаат како да направат од тоа бизнис. Тука е мојот проблем. Тука е проблемот на граѓаните. Ево во ова. И ова се имење презимења кои што јавно ги кажам затоа што тоа е факт. И на што сум се повикал и како сум ги добил тие информации? Два избор. Свиркачи, односно загрижени вработени граѓани, и второ, на еден од најквалитетните истражувачки новинарски куќи во државата, институтот ИРО. Така беше. Имаше таму целосна теза која што објаснуваше како поранешниот вице-премиер, кој што ги координираше економските сектори, се стекнал со собственост во тој парк. И тука токму за тоа. За сегашното раководство, за минатото, и таа фирма што е затворена и што се одземени возилата, немам ништо против тоа. Немам ништо против тоа. Кој сака нека биде. Еве отворено ви кажам. Ако правел, нека заврши таму каде што заслужува да заврши. Затоа што новиот народ веќе му е доста од такви работи. Тој што правел, ако правел, а ќе се докажува и во други постапки, имам тука две опции. Ако правел, нека седи таму затоа што го заслужил тоа. Ако не го правел, на начинот на кој што се изведуваат постапките во оваа држава, зашто гледаме сега дека се разрешуваат правобранители, обвинители, затоа што се вмешани во таквата работа, оваа држава ќе плати оштета. А за сегашно вие ми викате, еве поднесете, и фере од ваша страна што ги повикавте да влезат во тие институции. Ама не може да влезат во тие институции затоа што се зафатени за други институции веднаш преку ноќ. Кој да влезе? Финансовата полиција на оној Арафат, што во време на Вилма Русковска доби пријава. Вилма Русковска, која што во време на Јовевски доби пријава и беше разрешена. Или Јовевски, кој што во моментов треба, ако има доблест, да се повлече од функцијата јавен обвинител, затоа што има две функции во моментов. Јавен обвинител и кандидат за уставен судија. И сега,
ако основот за притвор, тука го гледам колегата Левков, исклучителен правник, е влијање на сведоци, дали не може Јовевски да влијае на некаков начин, или може би Јовевски Љубомир влијае на некаков начин, што во најбрз можен рок, со секакви механизми, ја цитирам колешката, ќе се обедат да изберат уставни судии. Почитуван министер, зошто со сите механизми не се обедат да го поменат овој заем од 100 милиони евра? Знаете зошто? Зашто не им е важно. Што е поважно? Со сите механизми да го избереле Јовевски за уставен судија. Со сите механизми Јовевски да стане уставен судија, ама заемот нека седи. Нема потреба од тоа. Тамо нема да ги употребуваме сите механизми. Ете така. И сега вие не велите да влезе и добро прашање, кои се механизмите? И јас сакам да знам, никој не ми одговара веќе 24 часа. Кои се механизмите? И мене ме интересира, министер, затоа што вчера на пресконференција јавна закана добив. И добро прашање поставив. Сите механизми. Еве 172 милиона рековте на посебна сметка, така? Или 178, колку бе? 172 милиони евра. Тоа викате вие дека е сумата која што била доделена. Проблемот е што државните заводи кои што ги ревизираат овие извештаи не знаат каде се парите. 172 милиони евра сме ги дале во ветар. Толку земавме заем за Скопје-Блаце автопат, значи ние цел еден автопат сме потрошили во компанијата што ја управува Васко Ковачевски. И ние сакаме да знаеме каде се тие пари. И ете, не знам по кој пат да кажам, член 127, став 1, 2 и 3, работно тело, да дојде и Ковачевски, затоа што, еве, јавно кажувам, ако не се оствари тоа, јас, како председател на Комисија за финансирање и буџет, ќе предложам одржување на јавна расправа. Не барате. Не, може би вие, затоа што пред да го носиме ребалансот, јас имав неколку иницијативи за одржување на јавна расправа, ми беше кажано дека нема да ме биде поддржан дневниот ред. Разговарајте во рамките на вашата партија, а ако поддржувате, тогаш можеме да направиме јавна расправа. Супер, тогаш ќе ве држам за збор. Да направиме на јавна расправа за состојбите во секторот на енергетиката. Па да дојдат тука Ковачевски, овој Васко, да биде тука министерот, да бидат овие директориве во РЕК Битола, да биде од РЕК Осума, па да споредиме и за пред 10 години и за сега. Одлично. И што ќе се види? Пред 10 години рековте, колешке, така? 2012 5369,9 гигават часови произведено, 2020 3590. Тоа ќе искочи за 10 години. Ама пола милиарда во була. Парите кај се никој не знае. И ќе дознаеме за година дена дека со тие пари некој си купувал автомобили, купил бутик во Истгейт. Ете за тоа се користи енергетската состојба. За општините. Дали тоа што вие го кажавте како ребаланс го направи, например, една општина Чаир? Направија ребаланс на буџетот, кој им соопштите? Не направија. Липково направија? Не направија. Ниту еден не направи ребаланс. Дајте документи. Струмица, дали направи? Не направи. И за тоа ќе ви одговора. Трпеливо. И никој не направи ребаланс на буџет. И зошто по закон нашле начин како да ја пребродат кризата? Со предпријатија кои што се направени по сите позитивни законски прописи во државата. И тие се криви. Еве, вие рековте, им соопштивме, бев на зел сите телефоните. Зашто кога бевте на зел, свака не им рековте? Јас како министер за економија, од тие 300 милиони евра, за да ви помогнам, ќе ги иземам училиштата од тој пазар, ќе ги префрлам на другиот. Зошто училиштата да плаќаат индустријска струја? Тоа не го слушнаа градоначалниците. Ама критики, дрва и камења за ова што регистрирале предпријатија кои што ќе одговараат со сметка, таму ќе има лице кој што ќе е потписник и нема да може да прави одредени нерегуларности и малверзации, затоа што ќе одговара пред законот. И сега излегува оној партиски председател на регулаторната комисија Бисримовски и вели, заради ова што го правеа општините, струјата ќе поскапи. Еве да речеме дека тоа е така. Тогаш, а и покрај тоа што заборавате дека одобрение за да се отворат тие предпријатија треба да даде управниот одбор на Евана, така? Така е. Така е. Евана е управниот одбор, кој што е во доминантно сопствеништво на луѓе кои што не се тука на управен одбор, треба да дадат одобрение. И сега,
Еве, тогаш рековте заради општините. Општините трошеле, затоа граѓаните плаќаат повеќе. Што ќе биде за нова година? Кој ќе троши повеќе? Кој ќе плаќа повеќе и зошто ќе плаќаат повеќе до година? Ете, рековте мерки и со тоа ќе завршам затоа што сакам да оставам простор. Првата мерка што треба да направите е колективна оставка на целиот ваден економски тим. И мислам дека тоа е најдобро нешто што може да го направите. Тоа е првата мерка. Втората мерка, да се престане да се краде. Затоа што ако не се краде, ќе има. Третата мерка е да влеземе во суштина, да го покачите производството. Да го покачите производството со суровини кои што ги има во држава, кои што нема да биде главна мотивација како да вртат камионите да се заработи на тон за неколку 2-30 евра, туку да се заработува од тука, да се прави повеќе електрична енергија со домашните капацитети, за да може на тој начин да биде поевтина. Да не се продаваат ноќните вишоци, затоа што не можам да бидам горд кога тука разговараме за кризна состојба, а ние сме извезувале струја. Каква е таа логика, луѓе, дајте ме молам некој да ме објасни. Тогаш ако произведуваме вишок, зошто правиме кризна состојба? Нема логика, не знам дали разбират. Тие вишоци да не ги продаваме по цени кои што се пониски од Хупекс и да ги препродаваме, убаво ги кажавте, ја знаете поврзаноста, затоа што ние ги продаваме за од 350 до 400 евра, а во Албанија истите такви се купуваат за цена од 150 до 200 евра поскапо. Ние ги продаваме, тие и тука е веќе секој ден, секоја ноќ се прават разлики од 11, 12, 10 милиони денари. Тоа треба да престанеме да го правиме. И кога ќе го зголемиме производството, и не ми е гајле и кој што е со тето, кој што сгрешил нека одговара, и тоа го кажувам тука одговорно, ама тоа да важи за сите. И на тој начин, кога ќе произведеме повеќе електрична енергија, кога ќе нема да размислуваме само на тендери во 4 очи, на компании кои што се формирани веднаш откако е распишан ова тендеров, тогаш ќе можеме да правиме заштеди. И тогаш ќе произведуваме повеќе струја за пониска цена и нема да не чини 300 милиони. Така, ние можеме да ја надминеме оваа криза. Така можеме. Тоа се конкретни предлози. Да не ги испуштаме хидроакумулациите за да може да продаваме вишоци, за да други држави имаат електрична енергија, а ние не. Да можеме да ги оспособиме рудниците и механизацијата, која што е купена, а да ги раскинеме веднаш договорите кон непотребните трети лица, затоа што тоа се сериозни средства, и од третите лица, значи да ги раскинеме договорите, да самите ги правиме преносите и скопите, да произведуваме така електрична енергија, да го послушавте Христијан Мицкоски, кога ви велеше дека треба да набавите газ уште пред 7-8 месеци, да го складирате таму каде што ви кажав, сега немаше да купуваме газ по таа цена. И ќе можеше и тето, кажав каде? Во Австрија и во Унгарија. Вие се чудевте како за 3-4 дена Вучич ве демантираше. А ќе ве демантира кога ќе барате помош и зимава. Се има како ако се седне, ако се работи, ако се имплементира приказната за штурецот и мравките, зашто додека вие си свиркавте купувајќи се возила, делејќи си тендери меѓу себе, некој работеше. Затоа ние во регионот, вие знаете најдобро, дека плаќаат нашите бизнисмени најскапа струја во цел регион. Најскапа. Нема поскапа од нашата струја која што ја плаќаат нашите бизнисмени. Со тоа се слабее стопанството и со тоа ни осиромашува државата и не создаваме плюс средства во буџетот. И ако ова што сега го прави министерот Бектеши, го правеше пред една година за оваа зима, сега можеби немаше да бидеме тука. А ова што го правите сега, треба да го правите за наредната година. И така доцниме, и така несериозно пристапуваме на предизвиците, и затоа сме дојдени до ова ниво кое што сме дојдени. А од аспект, ќе кажам на крај само еден пластичен пример. Колку сме ние блиску до енергетско фијаско, нас не дели до енергетско фијаско само еден обичен дефект од РЕК. Толку не дели од енергетско фијаско. Ништо повеќе од тоа. Еднаш како лани да се случи ситуацијата, еден од блоковите да се расипе и да треба да се прави тој блок да не работи 15, 16, 20 часа, пак ќе се срамиме пред Европската енергетска заедница, повлекувајќи или крадејќи струја, која што ќе ја плаќаме по 17-18 милиони евра. Затоа што тоа го правевме лани, се подпираме на истото и затоа
нашите несериозни раководители на овој сектор не срамат пред Европа, преплатувајќи ја струјата што можеме да ја произведеме. Треба да се работи, треба да се има стратегија, треба да се има визија и треба да се вложи труд, а не да се размислува како само да се украде и да се наполнат џебовите. Благодарам.